Земјотресот што утрово околу 7 часот и 40 минути го потреса северниот дел на Грција со јачина од 3,9 степени според Рихтер, беше почувствуван и во Македонија, а најмногу ги вознемири жителите на Прилеп и Охрид. Земјотресот бил 42 километри југозападно од Демиркапија и на 5 километри длабочина. Вчера земјотрес од соседна Албанија со јачина од 5,2 степени беше почувствуван и во Македонија. Граѓаните во северозападна Македонија го почувствуваа потресот.